На тројцата повозрастни заразени лица со коронавирус лесно им е влошена здравствената состојба, а едно лице се тестираше. Неговиот резултат е негативен и со тоа бројот на заразени останува непроменет, изнесува 9. Дека резултатите се негативни, соопшти техничкиот премиер Оливер Спасовски, а веста ја потврди и Министерството за здравство. Резултатите негативни се. Лицето кое се тестираше денеска на клиника со покачена телесна температура пристигнало од Германија на 7 март. Соопштено е дека се заоструваат мерките за спречување на ширењето на коронавирусот. Локалите и рестораните нема да работат по 18 часот, а се предлага прекин на сите јавни и приватни собери. Министерот за здравство Венко Филипче предложи физичка дистанца меѓу лицата до 2 метра. Прво, забрана на сите јавни и приватни собери без разлика на обемот и бројката на учесници, концерти, театри, кина, спортски сали, теретани. Понатаму кафетериите и рестораните да работат со скратено работно време до 18 часот и тоа внатре капацитетот да биде преполовен, значи да се задржи дистанцата од метар и пол до 2 помеѓу луѓето кои што престојуваат таму. Физичката дистанца ќе се почитува и на судските рочишта, соопштија од Министерството за правда. Оттаму препорачаат да се користат простории кои возможуваат физичка дистанца меѓу странките и јавноста. Физичката дистанца меѓу вработените и откажување на состаноци е побарано и во медиумите од страна на ЗНМ.